А сега одиме со вести од минатата пролет, што значи сите денови во јануари и тековниот февруари пред да почне да паѓа снег. На таков ден го пуштивме Менде во градот на клавирите, конзулите и најмногу заболениот драг, Битола, каде разочараните локални органи во недостиг на патишта за чистење, најверојатно од досада распишаа тендер за физибилити студија за снег. Па да погледнеме. Да, студио, тука сме, Битола, во мојот роден град. Добро, да не е градов, битолско сум јас, ама не е то битно. Со нас е директорот на Стражево, господино Панде Мандало. Мандало, тој има решение за годината без снег. Господине Мандал, кое е вашето решение? Така е, најпрвин да ги поздравам гледачите на вчерашни. Битола е град на културата и на конзулите. Е, сега такви зими нашите конзулки и конзули нема да доживеат појќе. И затоа ние нарачавме студија за вештачки снег. Убави вести се тие, ама јас колку што знам, тие се, ова е втора студија за снег. Прав си, првата имавме напишано со снег со К на крајо и беше проблем, ни дадоа она студија за снег бар. Е, са ова година Битола пак нема да има снег, ама затоа до година ќе има толку многу снег што градот ќе се парализира, макар и од вештачки снег. Одлични вести, многу убо речено, многу убо речено. Посекако дека се одлични, ето и општината се спрема и таа да биде изненадена од вештачкиот снег. Е, сега кога ќе го пуштиме, дали ќе биде ноември, дали ќе биде декември, не знаеме, нека остане изненадување. Така е, и јас ка сакам многу изненадувања. Ви благодарам. Прекрасно. Го чекаме вештачкиот снег и реалната неспособност на општината. Неспособност на општината. Како што велат оттаму, тие планираат со снего да направат Пелистер топ скијачки центар. Само чекаат вештачки снег да имат оправдание, оти нема добар пат дотаму и да почнат да градат тој кој ќе се крени, кој ќе стани снего. Личен човек си ти, господине Панде, ако си јакнат во глата. А ете го и снегот. За жал, до Нижеполе нема ни добар пат, но се надеваме дека по снегот, парите од овој тендер ќе ги пренаменат во физибилити студија за чистење на истиот, а логичен следен чекор е да направат и една физибилити студија за тоа како да направат пат. А ние да продолжиме со вчерашни. Ацо бе, како си? Исто како и Битола, баци, загрев.